Поддръжливите градби, често нарекувани зелени или еколошки градби, овъзможуваат намалуване на негативните влияния върз животната средина при процесот на градење, а истовремено ги зголемуваат социалните и економските придобивки. Тие вклучуваат интегриран пристап кој го зема предвид целиот животен циклус на зградата, од дизајн и изградба, до користење и евентуално рушење. Овој пристап се обидува да постигне рамнотежа помеѓу зачувувањето на животната средина, економската одржливост и обштествената благосостојба. Клучни принципи на одржлива изградба се: ефикасноста на ресурсите, енергетска ефикасност, зачувување на водата, здрави средини за домување, намалување и рециклирање на отпадот, зачувување на биодиверзитетот, како и зачувување на објектите за домување, нивна долготрајност и прилагодливост. Зелените набавки во градежништвото се дел од целите за одржлив развој, кои влијаат на економскиот раст на стратешко ниво. Усвојувањето на зелените технологии и практики повеќе не се опција, туку добро избрана политика за добивање конкурентна предност во градежниот сектор. Зелените набавки сега добиваат важност во градежната индустрија и во становените практики во синџирот на снабдување со цел осигурување на подобра иднина. Набавките во градежништвото делумно се поврзуваат со управувањето со зелените логистички услуги, што темелно ги одредува целите за одржлив економски развој. Покрај тоа, набавките во градежништвото имаат значително влијание врз зелените иновациски практики кои делумно ги предвидуваат целите за одржлив развој, а посредувањето на зелените логистички услуги и иновациските практики се делумно опфатени во градежните набавки и одржливи цели. Имплицирањето на зелените набавки и логистичките услуги нуди многу предизвици на долг рок за постигнување на целите за одржлив развој. На краток рок, тие даваат оперативна ефикасност и помалку опасни емисии во животната средина. Екообележувањето во градежната индустрија игра витална улога во промовирањето на одржливоста, транспарентноста и одговорните градежни практики. Различните видови еколошки ознаки содржат различни критериуми за проценка на еколошките карактеристики, давајќи им информации на корисниците. Тие треба да бидат информирани пред да донесат одлуки за изградба на објекти и користењето на дадени материјали, охрабрувајќи го користењето на еколошки производи и практики при дизајнирањето. Екообележувањето придонесува во напорите на градежната индустрија за намалување на незиното влијание врз животната средина и создавање на поддржливи градежни средини. Со оглед на сложените податоци на кои се базирани, ознаките обезбедуваат едноставна потврда за корисниците што не се експерти дека производите кои имаат ознака, поседуваат низа еколошки стандарди. Преку зголемување на свеста на потрошувачот, ознаките можат да влијаат позитивно на пазарот на еколошки производи и материјали. Исто така, иако постојат многу различни видови на сертификати, релативно мал број од нив се однесуваат на градежните производи и материјали. Ознаките кои се користат во градежниот сектор се групирани во повеќе категории. Постојат неколку видови екоознаки во градежната индустрија, секој од нив се однесува на различни аспекти на влијанието и одржливоста на животната средина. Првата категорија екоознаки се однесува на сертифицирање на зелените градби. Овие ознаки се однесуваат на целокупната одржливост на дизајнот, изградбата и користењето на зградата. Втората категорија екоознаки се однесува на специфични екоознаки поврзани со вградените производи. Овие ознаки се однесуваат на влијанието врз животната средина на специфични градежни производи и материјали. Тие им помагаат на потрошувачите да изберат производи кои имаат помало еколошко влијание. Третата категорија се однесува на ознаките за енергетска ефикасност. Овие ознаки обезбедуваат информации за енергетските карактеристики на уредите, опремата и градежните системи. Тие им помагаат на потрошувачите да изберат производи кои трошат помалку енергија. Во обид да се стандардизираат принципите, практиките и карактеристиките на еколошката ознака, ИСО создаде три различни категории на екоознаки. Тие се следниве: тип 1 – класична еколошка ознака, тип 2 – самодекларација, тип 3 – декларација за влијанието врз животната средина како информативен извештај. Согласно овие информации,
Ознаката от тип 1 генерално се смета за златен стандарт на еколошкото обележување поради незината независна верификација, додека ознаките от типовите 2 и 3 треба исто така да се земат предвид, бидејќи можат да дадат транспарентни и квантитативни информации за еколошките карактеристики на материјалите и објектите. Европското екообележување овозможува потрошувачите, малопродажните фирми и компаниите корисници да направат вистински одржлив избор на материјалите кои ги применат. Европската екознака е светски позната доброволна шема за означување на производите, која промовира стоки и услуги кои јасно покажуваат еколошка извонредност. Лансирана пред повеќе од 30 години како екознака на Европската заедница, таа стана најголема и најпозната шема за еколошко означување во многу земји на ЕУ. Европската еколошка ознака е единствената стандардизирана еколошка ознака според ISO 14024 од тип 1. Признаена низ цела Европа, таа според повеќе критериуми се справува со главните влијанија на производите врз животната средина, во текот на целиот нивен животен циклус, од користење на суровините за нивно производство до нивното депонирање. За да се осигура правилно спроведување на Европската еколошка регулатива, Европската комисија управува со Европската еколошка ознака на ниво на ЕУ. Одборот за екообележување на Европската унија е составен од представници на надлежните институции на Европската унија, Исланд, Лихтенштајн и Норвешка, представници на 13 организации членки на Европската еколошка ознака, како и представници на 3 органи на ЕУ и на Обединети нации. Одборот за Европската еколошка ознака придонесува за развојот и ревизијата на критериумите за доделување на ознаката и на секој преглед за спроведување на шемата за Европската еколошка ознака. Националните надлежни органи се независни и непристрасни организации одредени од државите на ЕУ, во или надвор од владините министерства. Тие се одговорни за спроведувањето на шемата за Европско еколошко означување на национално ниво. Релевантните учесници и заинтересираните страни кои се занимаваат со одредена група производи, како што се индустријата и провајдерите на услуги, вклучувајќи ги малите и средни предпријатија и нивните бизнис организации, синдикатите, трговците, увозниците, групите за заштита на животната средина и организациите на потрошувачите, мора да имаат загарантирано учество во шемите за екоозначување.